Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Собранието денес го изгласа Законот за минимална плата, со кој обезбедивме 80.000 работници веќе од 1. април да добиваат минимална плата од најмалку 18.000 денари. Ова законско решение е резултат на конструктивен и транспарентен диалог помеѓу владата, синдикатот и работодавачите. Успеавме и во време на економска и енергетска криза да ја зголемиме минималната плата и да обезбедиме повисок животен стандард за нашите граѓани. Грижата за работниците е наш врвен приоритет, бидејќи тие се наша најголема вредност. Затоа, за само 4,5 години, успеавме двојно да ја зголемиме минималната плата, која што во 2017 година изнесуваше 8.800 денари. Растот на минималната плата несомнено ќе доведе и до раст на платите во сите останати сектори. Го поздравувам потегот на претениците од опозицијата кои го поддржаа ова законско решение и ги повикувам да ги поддржат и предлог измените во Законот за наставници и стручни соработници, кој овозможува повисока плата за уште 27.000 наши сограѓани. Почитувани, парламентарното мнозинство, предводено од СДСМ, е посветено на унапредување на животниот стандард на нашите сограѓани и продолжуваме да работиме во таа насока. Ви благодарам.